perspectiva. Eto, ovo je... Ovo je crni vrh. Početak. Da, tu ka me češlat, vidov ste, ne li? Te podnoći vlada. Početovani gledači na crni vrh, ne znam koliko je visoka ta planina, no tamo beše predavatelot i tamo prv pat najaviv deka od deneska započnula da raboti makedonskata televizija. Znači, to beše efekt. Koja je godina? Koja je godina? A koja je godina, ne znam, 64. ili 65. Ne sam sigurna. Međutom, to se tije zborovi što svega gi izgovara. Znači, to bi inserti od početaka na makedonskata televizija. Svega se nođame u jedno studio prekrasno napraveno. Samo moram da vi kažem da od toga ima jedan kuriozitet. Site vozmožni programi na makedonskata televizija, jaz gi počnuvav. Ne od nekoja pričina, ne znam što predstavuvam to ili ova, međutom, nemav me kadrovi. I nije toga sami se učevme i rastevme sa ta naša televizija. Prva programa, prvi vesti vo hangar, vtori vesti studio podeleno na razni sektori, treto studio so movie, i taka natamu, i taka natamu, međutom i programite jaz gi otvarav. Imam čes, se sovpadna i ova prekrasna studio po 25 godini jaz da go započnem, otvoram. Evo ušte jednaž da posakame, makedonskata radio televizija, da ima ušte vakvi studija, tehnički da se izdigne, da zabavuva, da informira i pred se da educira. Može li još te dva zbora da kažem? A ne. Dobro večer. Dobro večer. Moram da bidam iskren i da vi priznam da kad čustvam golema trema, ispraven pred predizvikot da ne zgrešam nešto vo akcentot, dikcijata ili, ne daj Bože, vo sodržината кога стојам пред легендарната водителска двојка. Зреши акцентот требаш. Почитувани, чест ми е да бидам овде со вас во ова студио и заедно да свртиме уште една нова страница во историјата на јавниот сервис. Еве, Горан, да ти посакаме успех, тебе, на твоите колеги, на целата техника и новинарскиот кадар на македонската телевизија. Драго ми е што гледаме све мали. Пред да ви се заблагодарам за учеството во дневникот и за овие убави зборови и за честитките, би сакал за ова живо сведоштво за годините минати пред камерите, да ви ја подарам овие две фотографии, всушност направени од бардот на македонското снимателство Ѓоко Поповски Гањо. На неа е Бранка Станковска, современа првиот дневник во далечната 1964. И би сакал во оваа пригода да им ги покажам и на гледачите. Ева, Бранка Станковска. 64. Да, подготовка, односно за време во текот на првиот дневник. Тоа и го видарува на инсерти. Нема жал за младост, нема да пеам. Меѓутоа, многу убаво, многу благодарам. Ме подсетивте на убавите, убавите и неубави и убави денови. А уште го еднаш ке кажам, драго ми е што ваков еден состав ке работи на дневникот и сигурна сум. Посакувам уште нешто, ова прекрасно студио, да може од него да се јавуваат само убави вести, да нема за војни, за убиства, да нема, тоа е невозможно, ама секој има право да посакува нешто убаво, не ли? Вие да читате само добри и ве молам македонскиот јазик да ви биде совршен. Тоа е мојата молба. Ке се потрудиме, ви ветувам. Ви благодарам за учеството. Благодарим и ви.